Здружението на пензионери од Кочани со својата програма за работа за годинава покрена иницијатива за проширување на активноста на Комисијата за културно-забавен живот. Во таа насока, покрај постоење на фолклорната група и оркестарот од изворни народни инструменти, како и солисти на изворна народна музика, Здружението покрена иницијатива да се формира пејачка група на староградски народни песни од кочанскиот крај, со оркестар кој на автентичен начин ќе ја претставува староградската кочанска песна со сите обележја и традиции. За таа цел, Здружението на пензионери од Кочани ги поканува сите заинтересирани пензионери и пензионерки кои имаат афинитет кон старата градска песна, како и музичари пензионери, да дадат свој придонес во оформувањето на активноста на оваа пејачка група на староградски песни. Од Кочанската пензионерска организација истакнуваат дека пријавувањето на заинтересираните е до понеделник, 22 април, во просториите на Здружението на пензионери на Кочани или на телефонскиот број 071 215 622, секој ден од 8:30 до 12 часот. Инаку, фолклорната група на Здружението на пензионери на Кочани неделава ги започна своите проби за настап на регионалната фолклорна ревија, која ќе се одржи на 17 мај во Виница.